Во ведените мерки за некоја недела да резултираат со помалку заразени и хоспитализирани, а 2 до 3 монтажни ковид центри да бидат поставени до државните болници низ земјава до крајот на годинава. Ова се очекувањата на министерот Венко Филипч. Планот, така како што беше направен на почетокот, беше и така беше димензиониран да сега сите тие 16 ковид центри бидат поставени во близина на болниците. Но ние направивме резервен план и токму тој резервен план сега се активира. Тоа се овие дополнителни капацитети на интерните клиники, тоа се дополнителните целосно спремни капацитети во болницата 8 септември. Значи имаме план, се менаджира и со кадарот и со останатите оделенија од каде што еден дел од програмот се намалува. Тоа е нешто што е веќе во функција. Искрено се надевам дека и мерките ќе дадат резултат. Мобилизираниот клинички во борба со наплив на пациенти. Само во последните 24 часа примени се десетина ново заразени во тешка состојба на интерните клиники. Оваа зграда се полни, па следни, вратите на ново скроените ковид центри ќе ги отворат оделенијата на клиниката за нефрологија и клиниката за гастроентерохепатологија. Лекари специјалисти, ендокринолози, кардиолози, радиолози, наместо во своите оделенија се ротираат за спас на живот повеќе во ковид оделите. Дел од нив сепак остануваат во своите ординации, вели Филипче. А сега лекарите од сите интерни клиники се целосно мобилизирани и посветени на работа со ковид пациенти. Еден дел од нив ја вршат нормалната работа за тие оделенија, нивните интернистички, а другите се приклучени во работа и третман на ковид пациенти на нивните оделенија. Значи практично целокупниот персонал е на тој список со нивни интерни договори се прави организацијата на работата. Наредната недела комисијата за заразни болести треба да дискутира за тоа дали ќе и препорача на владата да воведе порестриктивни мерки. Ќе се разгледува опцијата за отворање на економски оператори и дали да има полициски час, како и доколку треба, од кога да се воведе истиот.